Во моментот имам една желба, а тоа е да се претворам во човек чи што зборови нема да ви проторчат низ уши, а да не застанат во вашите умови, барем за миг. Одговорно тврдам, нема човек во оваа просторија кој не е доволно возрасен и зрел за да ја свати разликата помеѓу позитивното и неповолното обкружување, помеѓу корисните и поганите навики. Живееме во време кога светот е едно глобално село поврзан на најразлични начини. Време кога секој човек, секоја информација се достапни само со еден клик. Период на технологија. Период на друштвени мрежи. Или поточно, период на општ хаос. Период кога луѓето не ги ползуваат нивните умешности, па им е смачено и досадено од се. Затоа бидуваат заглавени во место, несрекни и потиснати. Многумина од нас живеат толку еднолично, што сето тоа наликува на едно куче, кое непрекинато си ја брка опашката. Бесцелно, без никаква смисла. Луѓето свесно не си го чуваат здравјето, не си ја негуваат личноста. Просто се губат себе си. Но, зошто е тоа така? Ние, представниците на новите генерации, сме општо познати како непосветени, невнимателни, мрзливи и најважно, заробени во малите екрани, во чие друштво се капеме, јадеме, пиеме и нередко спиеме. Луѓе, дали знаете дека во 2015 година повеќе лица ги загубиле своите животи, пробувајќи да направат селфи, отколку од напади од ајкули? Не ве чуди, нели? Се претворивме во растенија, чија што храна представува коцкаста направа која се полни во штекер. Секојдневно одбираме сегменти од нашиот живот и со големо внимание ги послужуваме на пошироката јавност, очекувајќи за истите комплименти и признања. И моментално се заситуваме со некаков наклон за наш успех, наш триумф, сметајќи дека имаме некаква завидна позиција во општеството. Добро луѓе, дали сме свесни што ни се случува? Броиме лајкови, чекаме коментари, станавме умешни во прикажувањето на нашиот живот, нашите профили блескаат, нашиот живот е интересен, иако сме тажни и разочарани. Сите сме силни и семокни, сите знаеме што правиме во животот. Жално, но ретко кој знае. Жртви на бура. Виртуелно невреме од друштвени мрежи. Такво е времето. Едноставно, такви карти ни поделил новиот милениум. Најстрашна пак е ситуацијата со најмалите. Наместо со криенка, најмалите се забавуваат со игри создадени од друг човек, што ги крати од можноста самите да се забавуваат, како сите предци во минатото. Парадоксално, но вистинито, обседнатоста со социјалните мрежи е добро прифатена. Таа е како добро утро, како добар ден. Затоа, другари, во вас е клучот. Дали интернетот ќе го искористите во ваш интерес, во ваша надоградба, или ќе продолжите да бидете заробени во вашите Инстаграм, Фейсбук и Твитер профили? Девојки, немојте да се подпирате на општо прифатените тенки нишки на карактеристичниот женски светоглед. Следете ги вашите соништа. Во секој од вас се крие наредната Марија Кири, наредната Мерил Стрип, или пак наредната Агата Кристи. А вие, драги мои, дали сакате зрелите години да ги поминете во каење поради работите што не сте ги направиле, поради книгите што не сте ги прочитале? Зарем не сакате вашите деца да имат пристојно огледало, а во вашата старост да бидете полни со мисли и мудрости, па да бидете интересен баба или дедо? Затоа престанете да внесувате отрови во вашето тело. Бесмислено е. Трудете се со страст на оченик да ги остварите вашите цели. Барајте инспирација и во најтемните сокаци на суровоста на животот. Проблемите постојат за да се решат. И што се случува во соочувањето со мигот, кога е предоцна за секакви планови, а прерано да се откажете и заминете? Верувам дека секој од вас се надева да не дојде до тој миг, до таа тага, до таа трагедија. Ви благодарам.